Значи, тука еве го тоалетот, значи, се си има, се си е спремно. И кој ќе поверува дека оваа зграда е направена 1836 година уште. Прва на Балканот. Овој дел до тука, ова е едниот дел. Ова е стариот дел, од тогаш функционира. Направени така. Значи, ова е стариот дел тука, што снима. Ова е до тука, до беше првите стубови, до тука. Тоа е тоа што беше направено. Да, да, како што било првично. Горе имаме спална, мала теретана, и работи горе на спрат. Кај е тоа, ќе се качи? Значи, справи што ви дадов јас некој порано. Ништо од тоа, да. Узел благодарни. Ете ги скалите и како кај мене дома, сите стари куќи вакви се. Леле, вистина. И пармаците се. Да, еве ги старите слики. Од тоа време пожарникарите, еве го сато. Стариот театар. Вежба некој, да? Овде стариот театар има некој. Еве го стариот театар што. Да. Некоја вежба, ете ги овие. Ете стари колеги од порано што биле. Ете ги старите гаражи кои што биле порано. Да. Како пожарна слика. И тука имам исто. Санитари имаме, купатило. Да, купатило што исто веќе. Купатило, вецето тука. Кој е за цивилната опрема, не е за личната. Како музејски експонати од некогаш. Да, од некогаш од опремата што биле. Од опремата што ги. Вижте, ете теретаната. Е, тука си има шкафчина за преслекување. И си има теретанче. Танче, така. Ево тоа е. Да. Скромно, со помош, така. Колку толку може пак да се вежба нешто. Да, да, да. Ова е на лап машина, не треба дека добра. Уште е по старти. Да. Ќе видиме сега ако може нешто да најдеме, нешто да донираме со помош на луѓето. Значи, тоа беше се од пожарната. Пак ќе се јавиме во живо. И се тоа ќе оди. Да, тука му одмарат. Еве командирот тука. И пак ќе се јавиме во живо и овие клипчиња ќе одат во емисијата. Чао и пријатно.